декември, туку зборува за вгодина. Видете, таму е направена комплетна дисторзија на јавниот дискурс поради влијанието на изборите. И затоа се обидувам со резерви да ги земам вак јавно искажаните ставови, и ниту прифаќам да бидам и да бидеме дел од некакво си препукување кое што го очекува, на пример, опозицијата или граѓаните, дека треба да влеземе ние во тој дискурс. Мислам дека не е потребно. Добро, тоа е, не, но добро ве разбирам дека вие зборувате сепак за пробив сега, така, до 8 декември. Јас мислам дека е многу важно да има пробив сега и тоа е исто така важно за Република Бугарија. Бидејќи во право е, како што реков професорот Малевски, дека овој стадиум на отвореност, на подготвеност за создавање мост помеѓу двете држави, доколку се отфрли, алтернативата е конзервирање и многу тешко пробивање заради атмосферата која што би се создало и навистина не гледам причина и би било стратешка грешка доколку се отфрли ова отвореност на државата и доколку не се даде шанси во услови кога еве дополнително се создава предвидливост во имплементацијата на договорот. Претпоставувам.